име Марија Дуковска-Павловска, генерален директор на Макстил АД Скопје. Почитуван министар за внатрешни работи Оливер Спасовски, почитувани гости, почитувани представници на медиумите, ви благодарам најпрво за присуството и за следењето на овој многу значаен и одговорен процес, овозможен од страна на Макстил АД Скопје. Пред се би сакала да искажам благодарноста за укажаната доверба за една ваква многу одговорна активност. Макстил стана честа дестинација за спроведување на активности поврзани со спалување за пленета стока, што од своја страна говори за високите стандарди и процеси по кои работиме, но и за високотехнолошка напредна опрема со која располагаме. Ова е постигнато со континуирано инвестирање во современи технолошки напреден капацитет, што овозможува затворена и безбедна средина за спроведување на специфични активности од ваков вид. И затоа не е првпат Макстил да ја добие довербата од страна на МВР за извршување на активности од ваков тип. Сметам дека со ваквата наша поддршка Макстил придонесува за државата, заедницата и воопшто за граѓаните, и ја надмирува нашата основна производствена функција и влијанието врз домашната економија. Соодветно на нашата обшествена одговорност, целиот капацитет е ставен во функција на јавното добро и сето она што представува корист за заедницата, за јавноста или за јавните институции. Ви благодарам.